Жените се лидери каде и да погледнете, од високи позиции во огромни компании до домаќинки кои што се грижат за своето семејство и ги одгледуваат своите деца. По повод 8 март, Меѓународниот ден на жената, јавната локална библиотека Илинден избра пет свои редовни читателки од различна професија, кои што покрај тоа што ги извршуваат своите работни и своите домашни обврски, наоѓаат време да читаат и книги, и тоа да читаат многу и да читаат брзо. Избравме од пет области: МВР, образование, здравство, администрација и текстилство. Наши денешни гости се Андријана Димитровска, Снежана Трајковска, Јасминка Ивановска Брндевска, Дафинка Тутунџиска и Сунчица Димитровска. Посакуваме понатаму да бидат наши редовни читатели. Од име на јавната локална библиотека Илинден, на сите припаднички на понежниот пол им го честитам 8 март, денот на жената. Ќе кажам една убава изрека од една за мене силна жена, Маргарет Тачер, која што вели: „Доколку сакате да кажете нешто, побарајте го тоа од маж. Доколку сакате да направите нешто, побарајте го тоа од жена.“